По опомената нештата во имотно-правни работи во Штип тргнале на арно. Ова е констатацијата на првиот човек на управата при денешната посета на Штипското одделение. Така што генерално впечатокот во однос на работата на ово одделение е задоволителен. Веќе во наредниот период ќе следи поврзување на одделението со Агенцијата за катастар на недвижности, со што значително ќе се забрза постапката на прибирање на доказите од катастар по службена должност, кои што се неопходни документи во постапката за приватизација на земјиштето. Како во бројки изгледа работата на Штипското одделение за имотно-правни работи? Затоа што на ниво на ова одделение на кое што имаше поднесено 16.900 барања за приватизација, веќе во постапка за одлучување се уште 3000 предмети, со тоа што да кажам дека околу 5800 предмети веќе се распоредени во други подрачни одделенија кои што имаат помал обем на работа и веќе таму забрзано се работи на донесување на решенија по однос на овие преземени предмети. Дел од успехот и ажурноста на управата е резултат и на соработката со општината. Значи, замислете колку, да речеме, двајца вработени во општината се ангажирани. Покажува пример дека дневно имаат по 100 изводи од урбанистичките планови, кои се неопходни како скици, значи, во донесувањето на одлуките од Управата за имотно-правни односи. Така да секаде каде се распределени тие предмети, а тоа е многу добро решение на управата, брзо се решаваат, граѓаните се задоволни, а мислам дека и стручноста и посветеноста на вработените е навистина голема. Денешната посета на првиот човек на Управата за имотно-правни односи на Штип беше дел од редовните активности за непосреден увид во работата на подрачните одделенија.